Денеска е првото Централно собрание на Алијанса за Албанците после конгресот одржан, вонредниот конгрес одржан на 24 декември минатата година, на која што ќе се избираат партиските тела. Кога викам партиските тела, подразбирам претседателот на собранието, кое што е нова позиција со новиот статут на партијата, потпретседатели на партија, секретари на партија и членови на Централно претседателство на Алијанса за Албанците. Секако ќе дискутираме и за тоа што на големо се зборува во јавноста, дали вреди Алијанса за Албанците да преговара за влегување во влада или воопшто не треба да се продолжат овие разговори и треба да се прекине дефинитивно. Тука сме за да го слушнеме гласот на нашите претставници од сите ограноци, легитимни ограноци на Алијанса за Албанците, од сите делови на државата кај што функционираме како партија. Нема предлог, значи тоа се шпекулации. Вие знаете, и уште пред три месеци ни викавте предлог, министри, имиња на министри, нема врска. Денеска прв пат ќе зборуваме за тоа дали вреди да се разговара оваа тема или треба да се прекине и треба да одлучиме да продолжиме како опозициска партија. Има ли конкретен предлог од Ковачевски? Нема, да имаше, ќе го презентиравме пред. До сега одлучивме неколку работи. Одлучивме дека претседател на Централното собрание на Алијанса за Албанците ќе биде бившиот лидер на Алијанса, господинот Зијадин Села. За генерален секретар на партијата е избран господинот Кренар Лога. За организациски секретар на партијата е избран господинот Исен Шабани, актуелниот градоначалник на општина Врапчиште. Избрани се три потпретседатели и едно место е оставено за Тетово, бидејќи тие имаат собрание на гранката во Тетово, имаат идната недела и тогаш ќе седнеме уште еднаш со огранокот во Тетово и ќе одлучиме со нив. Инаку трите потпретседатели се господја Бујаре Абази, советничка наша во град Скопје, господјата Илире Даути, инаку пратеничка на Алијанса за Албанците, и господинот Елми Азири, исто така пратеник на Алијанса за Албанците. До сега тие се одлуките. Продолжуваме со состанокот со одредени правилници за функционирање на Централното собрание, на ограноците и на подограноците на партијата.